На самиот старт ќе кажам да за Суперлигата. Од многу причини. Првата и основна причина е што конечно ќе се спротистави некој на оној монопол што се прави од УЕФА и ФИФА. Впрочем, малку ако размислиме подлабоко, оваа борба не е од сега, не е од вчера, трае години назад, можеби повеќе од 10 години, а последниве години е некако засилена поради тоа што интензивно се правеа напори да се смени системот и форматот, да се разбие она што го управува УЕФА во европските купови. Имено, да не заборавиме дека словенец управува во најбогатата лига во светот, во УЕФА лигите, во Лигата на шампионите, која што ги менаџира практично сите првенства во некоја рака, посебно оние најсилните и најбогатите. Зошто го кажав ова словенец? Па, замислете која е борбата на лигите кои што најмногу вложуваат, кои што се европски фудбал, тоа се Англија, Шпанија, Италија, во последно време им се придружи Германија, па и Франција поради парите, а немаат никаков удел во носењето одлуки во управувањето. Имаат по некој представник, но оние што го управуваат и менаџираат капиталот, се практично луѓе заседнати во фотељи и одлучуваат за парите кои што ги даваат најголемите клубови, кои што ја креваат популарноста на фудбалот, кои што го прават светскиот фудбал онако како што е. Имено, да не ве подсетувам дека со распадот на СФРЈ се формираа 7 нови сојузи. И сега пресметете колку се формираа со распаѓањето на СССР. Платини беше првиот кој ја свати таа финта и го ангажираше, за тоа имам зборувано многу години назад, а и самиот Пикси сведочеше, токму така го ангажираше Пикси, кој што му беше и буквално комшија во Париз, во апартманите кои што делеа практично еден спрат двајцата. Значи, ова го кажувам заради тоа што треба да потенцирам дека се страшно добри пријатели. И Пикси беше тој што собираше гласови за Платини, пред се од бившите југословенски републики и дел од источноевропските. Платини победи. Значи, игра, ќе кажам повеќе политичка, отколку реално фудбалска на богатите. Но кој го прават фудбалот? Фудбалот го прават токму оние клубови кои што еве сега се јавија и како основачи. Има и плюс уште неколку, но таа група некако се одважи да се собере, да подпише еден акт со кој што ќе стартува Суперлига, која што не е само лига и не е пандан на Лига на шампионите, туку треба да се претвори во нешто што ќе биде тотално обратно од ова што го прави УЕФА. Фудбалот во светот го прават тие лиги. Фудбалот во светот го прават тие клубови. Парите од преноси, од реклами, од се она што се врти околу фудбалот го носат на својот грб токму овие клубови. Не го носи Шахтјор, не го носи Бате Борисов, не го носи Шкендија или некој мали клубчиња кои што ќе се појават, па ќе ги снема, па ќе се појават и така натаму. А колачот го делат буквално на некој начин скоро сите исто. Најголем дел останува во УЕФА и ФИФА понатаму организационо на друго ниво во однос на светскиот фудбал. И затоа сега Суперлигата е интересна кога прво почна да се разговара за капиталот кој што ќе се дели понатаму. Не е исто да земете 35 и 40 милиони ако станете шампион, да кажеме да дојдете до самиот крај или до пред крај на Лигата на шампиони и да земете да кажеме 300 милиони евра. Апсолутно не. Разликата е преголема. А зошто е тоа така? Од каде сега сите тие пари? Па тоа се парите што ги делат токму оние кои што ги менаџираат, што ги спомнав, седнати во фотељи, а не се представници од клубовите кои што го прават фудбалот во светот. Кои што благодарение ним ние имаме и атрактивни надпревари, и деца низ Азија и Африки не носат дресови на Бате Борисов и на Шахтјор, туку носат дресови на Милан, Реал Мадрид, Барселона, Јувентус, Арсенал, Челси, Манчестер Юнајтед и така натаму. Да не
Ве подсетувам и на уште една работа. Младинскиот фудбал во Лигата на шампионите. Знаете како започна? Next Gen серијата започна 2011. На ова беше противник УЕФА на самиот старт. А тоа што беше? Тоа беше инсистирање на клубовите кои што играат во Лига на шампионите, повторно овие големите, да можат да ги носат своите младинци, да можат да играат над превари, додека играат Лига на шампиони сениорите, да играат и оние до 19 години. Next Gen серијата 2 години траеше, за на крај што се случи? УЕФА ја откупи лиценцата и го продолжи надпреварувањето како младинска Лига на шампиони. Еве, денеска функционира по истиот систем. Значи, требаше некој да ги поттурне, за да почнеме да размислуваме малку надвор од кутијата, што велиме, и да тргне сето тоа по една друга насока, на каква што инсистира постојано овој борд, сега се 12, може би ќе бидат и повеќе, кој што сака да промени нешто различно, да го разбие овој монопол што го прави УЕФА. Женската фудбалска лига апсолутно ќе се крее на истото ниво. Така е најавата, барем она што го кажа и Флорентино Перес. Најважната работа од сева ова е што клубовите сега сами ќе одлучуваат за своите фудбалски активности. Значи сами ќе ги делат парите, сами ќе располагаат со парите од реклами, сами ќе ги распределуваат телевизиските права. Не како сега словенец, утре ќе биде русин, задутре ќе биде литванец, кој што ќе собере повеќе гласови, а тие секогаш ќе имаат повеќе гласови од шпанец што ќе може да собере. Сем, ако не го направи истото што го правеше Платини, па да им даде плюс уште нешто. Затоа и Чеферин се лути, ако се сеќавате на последниве информации во овие 24-48 часа на неговиот кум, кој што се свртел со Суперлигата, па му ветил дека ќе даде многу огромен буџет за развој на фудбал, така тоа е тоа. Значи, повторно ли тие ќе одлучуваат од фотелите за парите кои што треба да ги земат овие кои што го прават всушност светскиот фудбал? И најважната работа, овој монопол е лошо менаџирање на светскиот фудбал. Нема да ми кажете дека беше добро кога два англиски клуба одат да играат финале во Баку, во Азија. Значи, два англиски клуба треба да ги влечете навивачите да дојдат до Баку, до Азија, за да играат финале за популарност. Значи, зашто? За кеш. Ке зборуваме за Катар, за светското првенство во земја која што нема ни традиција, нема ни култура за фудбал, нема ни временски услови за да се игра нормално светско првенство, немаат стадиони, ги изградија стадионите. Знаете што ќе се случи со тие стадиони? Предпоставувам дека знаете. Кога ќе заврши светското првенство, ќе ги размонтираат монтажни со стадионите. И тие прекрасни стадиони што ќе се направат таму се подаруваат на неколку земји. 8 стадиони мислам дека се, 8 земји ќе ги добијат тие стадиони што се во Катар. Катарците не ги интересира фудбал. И вие сега организирате светско првенство во земја која што е тотално аут. Треба цел свет да се влече во Катар да гледа светски фудбал. Не ги не интересира ни после светското првенство. Зошто? Заради кеш. Заради огромни пари што се дадени на ФИФА и на УЕФА. Во тој монопол се слејани сите тие пари и фрлени се трошки на репрезентациите и на клубовите понатаму, како што беше примерот за УЕФА. Епа, ако веќе зборуваме за пари и ако веќе зборуваме за кеш, ајде тогаш да зборуваме за кеш. Тогаш ќе правиме такви лиги и такво првенство што ќе биде атрактивно и гледливо, а ќе биде и финансиски исплатливо за оние клубови кои што гравитираат во тоа првенство, кои што го прават фудбалот, кои што го афирмираат на највисоко светско ниво и кои што буквално секое дете на планетата носи дресови од тие клубови кои што ги споменав претходно. Значи, треба веќе да се концентрира фокусот на исклучително квалитет
и воедно финансиски ефект. NBA и NFL не се погрешен избор. Воопшто па никако нема да се сложам со тоа дека многу од фудбалските клубови, од спонзорите ќе пропаднеле. Тоа што се кренале сега во моментов многу светски, европски, спортски канали, па размислете малку зошто е тоа. Затоа што тие имаа многу поголем дел од колачот што го влечеа преку телевизиските преноси од УЕФА со договорите, отколку што имаат самите клубови. Се е буквално на грбот на самите клубови. Барселона, Реал, Манчестер, Јуве, Интер, Милан, Челси, Ливерпул, тие се тие што го носат товарот на целиот европски, па ќе кажам и светски фудбал. Заработуваат УЕФА, заработуваат телевизиските канали, сите заработуваат. А фудбалските клубови само трошки, зрнца и тапшање по рамо, супер сте, одлични. И сега згора на се кога одлучиле да направат на Супер Лига, што исклучително ќе го крене квалитетот, тие одлучиле дека ќе ги избркаат добро. Ајде да видиме и тоа. И јас би се сложил да сум на нивно место, а гледам дека и тие не се повлекуваат од тоа, ќе прифатат. Во рете, нека бидат избркани. Како ќе изгледа шпанското првенство без нив? Како ќе изгледа англиското првенство без нив? Фудбалерите немале да можат да играат на европски и на светски првенства. Па знаете дека тие одлуки и тие пресуди ќе ги донесат внатре во рамките на своите организации, дека ќе паднат на сите европски судови. Прво, поради тоа што држат монопол, значи монопол е строго забранет. Ако е строго забранет во рамките на Европска унија, зошто па УЕФА да биде монопол? Зошто ФИФА да биде монопол во светски рамки? Јас имав прилика, истражувајќи тука за Федерацијата на ГОЗО, која што не припаѓа на УЕФА, која што не припаѓа на ФИФА, не припаѓа никаде, играат фудбал самите, си прават гозитанско првенство. Нивниот шампион не игра во Лига шампиони, не игра во Лига Европа. Никаде се игра таму за нив. И еднаш се замисли, велам, добро, која е логиката за ова мало островче? Едноставно не се сакаат со Малта, не сакаат во ништо да учествуваат со нив заеднички во спортот, си имаат своја репрезентација, си имаат своји клубови. И почнав да барам низ интернет и наоѓам како тие имаат своја федерација и се надпреваруваат меѓу себе со каталонска организација, со каталонски репрезентација, со Паданија од Италија, учесници се Прованса од Франција, Ту Сицили од Сицилија, Ту Сицилија термин за оние што сакаат отцепување на Сицилија од Италија, Тибет, нека организација, репрезентација и ред други репрезентации така кои што не се признати никаде, они си се организирале самите. Ако они се организирале самите и си прават буквално светско првенство постојано на фудбалски репрезентации кои што не се признаени од УЕФА и ФИФА, нема појма за ова додека не го видов со своји очи, како може богативе, најголемите, оние што го носат целиот товар на светскиот фудбал, да не си направат на крајот криштото своји првенства. Значи, оваа Супер Лига не е само Супер Лига како формат на надпреварување на шампионите. Не. Ова ќе биде шема која што понатаму ќе отиде во една друга сфера на организирање, организација која ќе биде пандан на УЕФА, која што можеби за 10-15 години тие ќе организираат европско првенство. Тие ќе имаат некое светско првенство или ќе се прошират на светско ниво мрежа, кое што не знам како ќе отиде. Исто како сега што се 20 клубови, од кои 15 треба да бидат организатори, тоа што германците и французите одбијат, тоа нема врска тоа. Тоа е дневно политички настан. Румениги е тој што е инволвиран на многу висока позиција во УЕФА и поради него Бајерн Мюнхен сега стои настрана, па и германскиот фудбал стои настрана. Не. Кога ќе почне сето тоа ќе биде во купче. 5 тима ќе влезат во Суперлигата како нови, ќе се
обновува секоја година, значи кои се најдобрите, нема проблем. Како се кошарката АБА и ФИБА, зошто да не се така и фудбалските екипи. На крај крајштата од Барселона имаше денеска изјава за кошарката. Вика, играме во двете надпревари, и во националното првенство, и во двете надпреварувања и немаме никаков проблем. Джевата се крева сега медиумски од неколку светски фудбалери или коментатори или светски канали кои имаат генерално огромен профит од моменталната ситуација. Крај. Едноставно не може да немаат врвен и најважен глас клубовите кои што на товар на својот грб го носат целиот фудбал. Замислете го светот одеднаш, ама замислете буквално бланк да се направи на екраните спортски без овие 15 клуба. Замислете го светот. Одеднаш да исчезне. Невозможно е. Туку знаете што? Тие Sky и сите други, да не ги редам, кои што сега први глас креваат против Суперлигата, тие исто така први ќе ги откупат надпреварите наскоро кога ќе стартува. Дај Боже да стартува што поскоро. На крајот од криштата, оние баснословни суми кои што може да се сложиме или може да не се сложиме, дали треба или не треба, тие суми, тие стадиони, тие организациони надпревари што ги гледаме, тие чинат. А со ваквиве трошки што им ги фрла УЕФА како досега, нема шанси да има финансиска исплатливост. Затоа, многу аспекти има ова формирање на Суперлигата. Размислете, проанализирајте и не избрзувајте ако веќе го носите мислењето јавно пред пријатели или во некој разговор. Многу поголема е тежината и исчекорувањето од овој монопол што до сега го држеше УЕФА и ФИФА. Има голем дел игра, ама очигледно некому му е дојдено преку глава и сака да ја прекине таа игра за доброто на фудбалот, за исклучителниот квалитет, а вчера дури реков, ако веќе во така забрзан живот, дали треба ние секој ден само фудбал да гледаме? Каде е времето за читање книги, каде е времето за учење, каде е времето за шетање со пријатели, каде е времето за одење во кино, каде е времето за слушање музика, одење на концерти, патување. Па тогаш, кога ќе седнеме да гледаме фудбал, ќе гледаме фудбал исклучително квалитетен и исклучително функционален во однос на она задоволство што го имаме. Ќе ми кажете, животот не е фер, многу клубови ќе пропадат, многу дечиња ќе останат без своите љубимци, глупост, нема логика тоа да го кажеме, воопшто, на крајот од криштата, ако пропаднат многу, тоа не е поради ова, тоа исто како да зборите, криви се обложувалниците што го упропастија фудбалот. Не се виновни. И обложувалниците се борат против наместени надпревари. Криви се клубовите кои што сакаат да наместат надпревари, да извадат пари од обложувалниците. Зарем би биле глупи обложувалниците да наместат надпревари за да исплаќаат пари ненормално баснословни суми? Апсолутно не. Свртете ја од другата страна приказната, не се подведувајте секогаш по се она што ќе видите по медиумите. Филтрирајте, размислете, анализирајте и исто како за моментов на создавање на Суперлигата. Едноставно, тоа е уживање, тоа е задоволство, тоа е кејф. А ако збориме за нефер и фер во животен аспект, тогаш ќе зборуваме дали е фер што Македонија остана без вакцини, дали е фер што плаќате здравствено и социјално осигурување цел живот, ако ќе дојдете Филип II, ќе чукнете ковид имам, морам да се лечам, извини, 12.000 евро, ама немам, ќе умреш, тоа е тоа, и ќе те остават на сега. За тоа може да зборуваме дали е фер или не фер. А ова е еден сосем друг аспект во нашиот кејф, во нашето задоволство, во нашето уживање кога станува за збор за фудбал. Тоа е забава. Затоа и така размислете. Ова е само како најава, бидејќи актуелно. Инаку за 2 недели, од кога ќе почнеме и редовно со топки новата декада, сигурно дека ќе го слушнеме и вашиот став, а до тогаш имаме време и да размениме некоја анализа плюс. Најбогатите фудбалски клубови, најскапите фудбалери, најголемите светски звезди. Во Европа може само по светските стандарди. Сега и повеќе внимавам на крајот.
фудбалскиот тим на европскиот шампион фудбалскиот клуб Барселона. Најдобрите заслужуваат само најдобро. До речер, продолжуваме понатаму